На иста маса поддржани од ОПСЕ денес седна полицијата, навивачката група Чкембари, Фудбалската федерација на Македонија, Агенцијата за спорт и млади и други спортисти и спортски работници со цел да се спречи насилството на спортските терени. А Чкембарите велат дека го има, но дека виновниците треба да се бараат на сите страни, навреќајќи се на последниот инцидент во Скопје на надпреварот меѓу Вардар и Пелистер. Требаше да се викне еден состанок, да се направи на пресконференција и да се каже точно што се случи на тој надпревар. Ние бевме обвинети за насилство, а насилството беше извршено врз нас. Ние сме спремни да разговараме со сите и да го спречиме насилството на фудбалските терени и спремни сме да учествуваме во секакви дебати, тркалезни маси, за да се спречи тоа, бидејќи навивачката група Чкембари пред се има за цел да го афирмира градот Битола, да ги афирмира нашите клубови. Од Фудбалската федерација на Македонија вела дека нема фаворизирање и маргинализирање на никој. Што се однесува до нашиот однос спрема навивачките групи, ние имаме намера целосно да соработуваме со нив, затоа што се тие дел од учесници ова фудбалска игра и да видиме да ги приближиме до нашето работење адекватно и на нивното расположение, меѓутоа да покажеме дека фудбалската федерација е федерација и на клубовите и на навивачите. Од одсекот за превенција при СВР Битола вела дека соработуваат со навивачката група Чкембари. Полицијата е обучена и работи согласно законските одредби во поглед на обезбедувањето на спортските надпревари. Често пати доаѓа до одредени недоразбирање со навивачката група, с која што ги решаваме на тој начин што претходно одржуваме состаноци со нив и се договараме како понатаму ќе се одбиваат активностите. Целта на денешната средба е да се разговара за насилството на спортските терени, како и за репресијата во законската регулатива. Основна цел, врв на нашата цел, ќе биде подигање на нивото на спортската култура, не само кај спортистите, кај спортските работници, туку најмногу кај навивачите, каде што, кои што се на крајот на криштата и најголема потенцијална опасност за ескалирање на вакви состојби. Ова е прва тркалезна маса од ваков тип во Македонија, а потребата од неа се јави како резултат на зачестеноста на инцидентите на спортските терени.